Над 41.000 избирачи имаат право на глас на престојните избори во октомври на територија на општина Штип. Оваа бројка е помала за околу 800 гласачи, споредбено со парламентарните и претседателски избори од 2024 година. Намален е и бројот на избирачки места, поради тоа што во нив има помалку од 10 избирачи и истите се затворени. Согласно податоците кои што ги имаме од Државната изборна комисија, значи, право на глас на овие локални избори на територијата на општина Штип има 41.411 избирачи. Вкупно имаме 80 избирачки места, со тоа што имаме 73 избирачки одбори, согласно упатството на Државната изборна комисија, бидејќи списокот е заклучен на 26.9., а упатството е објавено во сабота. Значи, на територијата на општина Штип имаме избирачки места кои што се седум на број, кои што се со помалку од 10 избирачи. Овие граѓани ќе го остварат своето право на глас во најблиското избирачко место. Значи, тоа се шест избирачки места од претходните избори, од парламентарните и претседателските избори. Со новина е тоа што оваа година избирачкото место 2303, тоа е село Суво Грло, исто е укинато и тие ќе го остварат своето право на глас во избирачкото место во село Степанци 2302. Значи, во тек се обуките за избирачките одбори, избирачките одбори се формирани и течат сите подготовки за престојните локални избори во најнормален тек. Ден пред изборите ќе гласаат болните и немоќни лица во домашни услови. Тие треба дополнително да се пријават во периодот од 6 до 10 октомври. Ден пред изборите гласаат и лицата кои извршуваат казна затвор. Значи, за болни и немоќни сѐ уште е рано за постапката за пријавување, бидејќи и оние лица кои што сакаат да го остварат своето право на глас во домашни услови, тоа се болните и немоќните лица, исто така се запишани во овие избирачки списоци, како и лицата кои што се на одржување на казна затвор или казна притвор. Значи, лицата кои што се болни и немоќни, рокот за пријавување започнува од 6 октомври до 10 октомври на полноќ. Тие се пријавуваат дополнително, каде што од страна на Општинската изборна комисија ќе имаме дополнително известување за начинот за нивното пријавување, а додека за лицата кои што се со лична карта во Штип, а кои што се на издржување на казна затвор или мерка притвор, тие податоци си ги прибавува Државната изборна комисија по службена должност преку Управата за извршување на санкции. Во Штип граѓаните ќе имаат можност да бираат меѓу два кандидати за градоначалник и 11 советнички листи со 253 кандидати. Советот на општината брои 23 члена.